Nikola Todorovský. Aj dobrý večer. Pane se Fatime na pola. Kaj ste z kopiarišťa? Srekjen praznik! Za tije šo slavat, neme ostajte ja se od izraza. Vtori je jedan mnogo značajen datum. To je praznik na toj šo najmnogo uživat vo gej vrska. Vtoriot vo redicata uživat najmnogo. Em dava, em prima, em drži. Исто како февруарски поход, со оружјето в рака, му го чуваш грбот на твојот другар. Со малце потопло ти е. Како шо е тргнато времево, ќе имат и други празници шо ќе звучат по историја. Ден на востанието под виношитото. Е, синко! На овој ден пред години, со татко ти и со група лепотани, се изборивме за своите права. Тогаш јас од Чичко Васко ти станав мајка. Тогаш јас од Чичко Васко ти станав мајка, а ти денес имаш семејство, место да си сираче. Ке учат во иднина децава за секс, професорката по биологија ќе им кажи дефиниција. Секс е кога мажот и жената, или мажот и мажот, или жената и жената, или мажот прво со жената, па после со мажот, или група мажи, или група жени, или без разлика на пол, раса и етничка припадност, некој некого дупит. Извинете, вечерва малце пикантни сме. Каков е денов? Лјуто се јајте. Имат другарчиња од разни здруженија шо викат дека сме ги врегале. Не е точно, се оградувам. Јас сум си охријанец. Ограничен. Значи, ограничен, не сакам да ебавам никого. Освен сами од себе си. Аха, заеби, своје си е своје. Кој ќе си помислам кога јас би бил педер. Да, во мигови на длабока осаменост размислувам за длабоки прашања. Пази, јас педерот, пази, ем педер, ем од Охрид. Бо, то нема таква животиња. Ајде, дај. Кога јас би бил педер Охридски, од принцип нема дечко ја си фатам. Не за друго, да не морам да го частам. За да се фатиш со охридски педер, треба да изнаемиш 10 дена смешта и да платиш однапред. То ти е исто ко скопски педер, само не се клецат под туш, за да не мора да опуштите бојлерот. Ако однесиш охридски педер во апартман, кај шо, апартман за двајца, шо имат 5 кревети, то е непрактично, ама на охридски педер му значи. Ако му раскиниш на охридски педер, од принцип ќе се јави пајак да ти ја крени колата.
Е, сега имате една позитивна работа. Охридски педер, без разлика на возраста, секогаш е стегнат. Троводи че да голтнам? Дайте еден аплауз да не се чувствуваме празни. Фала! Како да препознаеш дали си или не си гей? Се будиш после бурна ноќ, ојш во веце и гледаш дека двете четки за заби се со розеви дршки. И не ти е чудно шо не можеш да седниш нагаз за штеболит, туку чудно ти е откај се нашла сперма во шеска кариес. Ако се бавиш со вакви дилеми, дефинитивно си гей. Некој дошол на гости од задна врата. А има ти пократок начин да провериш. Куќе се разбудиш бурно во ноќта, викни: Васко, донеси ми чаша вода! Ако станит некој, ако ти донесит, педер си. Дефинитивно. И то не е негативно. Тие луѓе се потребни во многу сегменти на обштеството. Например, да земиме било кој спортски клуб, еве, ракометна репрезентација, кој им е најтешко, кој изгледат се дека немат излез, дека е црно. Стави кеј тренер да види шо ке се десит. Одма ке им се сменит погледот на работите. Се ке е розево и пресекси. Никој нема да ги гибат во деветерец. Добар ден, јас сум прима капитен на ракометната репрезентација и сакам да ви кажам дека таму доста напорно, има многу гребење со ногти, а неколку дури и непогледна со лош поглед, но ние сме тренирани машки, ќе издржиме. Ракометнава репрезентација со гей тренер на припреми место в теретана кај Дадар ке одат. О, шубај сте вечерва. Мислам фигуративно да не се разбериме. Значи, Дадар и компанија со овој метросексуален тренд ја уништија натурата кај машкиве. Со кого и да се фатиш сега, нема шо да смениш во врска? Метросексуалец ти е уствари гей со стари навики. Клеца типка и вика: свршвит, Господе, зошто уште го правам ова? А потешко е ако си травестит. Тоа е high level difficulty. Ако си стар травестит, како ќе препознаеш дека те фаќа склероза? Осеќаш дека ти се ој, ти се мочат, а курот си го заборел дома. Тип! Во светот се дешават избор на мис травестит. Кој ја прашат, кои се вашите специјални способности? Јас умеам да се адаптирам во зависно на условите. Нешнако гулап, груба ко тигар. Работам волонтерски во еден темен парк до нашата зграда. Има многу психопати кои силуваат млади невини девојчиња. Јас одам таму и сум осамена, несрекна, исплашена. А кога силувачот ќе стапи во акција, разбира дека сум осамен, несрекен, а тој е исплашен.
квиз прашање, шо прај травестит во менувачница? Се надеват дека некој место 100 евра полот ќе осменит. Повелете, 100 евра да сменам. Ограничен е, рети. Аман више. Да, да, смејте се, лесно е да го задоволиш машти ако е хетеро. Пушти го со другарите нека скитат, готово, свршена работа. Ела, задоволи некој ако е геј да те видам. Некој шо не му значи да ојд на риби и на лов. Педери име, ноу вкус да ги ебам, мислам фигуративно. Прајме муавет за охридски педер, да не се сватиме погрешно. Со вкус. Злата, ти купи в боди за роден ден. Боди. Ти имам сто пати речено, бре, дека лилаво со цветчиња ми е кич. Ај сам знаеш дека дупли ключ од машка со облекувална е најубав поклон за геј роден ден. Не типрам појке муа, бе. И овој првиот ќе протнит за да се смира. Не ме провоцирај, скаран ти сум. Ај бе да се смириме. Шмекат. Повелете отворено е. Ако го фатит пролив, никому ништо. Нормално е, тоа е како месечен циклус. Ќе поминит за една недела. Уствари, памперс е влошка за педери. А ако прднит и ако се посери, тоа е спонтан абортус. Не е окей. No way. Климактериум за педери е едниот кој ќе станит импотентен, а другиот хемороиди ќе добие. Катастрофа. Шо е бе Едипов комплекс за двајца геј машки родители? Кој ќе се залюбит синот во мама Васко? Чичко Васко не представува само обично име. То е причина што тато се разведе од мама. Тато! Чај да свршам. Сега. А бре, какви сте, нема човек да докажите? То е причина што тато се разведе од мама. Тато ја призна на мама дека е геј, а мама му призна дека и таја го користела вибраторот. Катастрофа. Да најш геј партнер помеѓу хетеросексуалци е како да најш редко добар човек. Појке редко него добар. Педер човекојадец да сретнит хетеропар, маш и жена шо ке речит. За девојкава спремете го котелот, а за дечково кадата. Нека се средит, па ќе го носам на вечера. Најголема навреда за педер, охридски, е да го удриш погас, ама да не го мислиш. Како било создавањето на светов во геј варијанта, може? На почетокот си биле Адам и Стево. И Стево другаруваше со змијата.
И змијата можеше да се исправи, зашто Стево беше црнец. И му рече Стево на Адама: «Батали ги бе тие јаболката!» Срце, батали ги јаболката, сакаш прас? Че? Ова овде е забрането овошје. И посегна Адам по прас, че? И тогаш се случи првиот грев. Да имаш геј баба и дедо. И заспиваш, и место со глата на перниче на бицепсот од баба ти лежиш. И ти раскажвит приказна за добра ноќ. Си бил Снежана. Си бил Снежана и седумте фешн дизајнери. Ношпал Сергеј Дадар, Буле Кан Цаци и Джани Версаче неоргиналот. И сите заедно живееле во викендичка близку до шумата, во населено место, и дошол ловецот на машки срца со својот самострел, кој бил испратен од Васко. Бабо, кој е Васко? Васко, внучко, е лошата кралица. Дошол ловецот со својот самострел и требало да го прободи Снежана во... И требало да го прободи Снежана во срцето. Ама не можел, зошто заборавил вазелин и самострелот му заарѓал. Грк-грк, грк-грк. И тогаш Васко кралицата се престорил во лоша вештерка. И ошол кај Снежана и му рекол: «Сакаш прасче?» И тогаш седумте фешн дизајнери, ношпал Сергеј Дадар, Буле Кан, Цаци и Джани Версаче, не оригиналот, му рекле на Снежана: «Немој! Не земај ништо од овај! Види го каков е несреден, некапен куздичо, боле ске закачиш!» Но веќе било доцна, Снежана добил херпес и се онесвестил ради стрес. И тогаш се појавил принцот на бел конј со емо фризурче и кошулче на ве од оние убајне што се струкирани, што светкет. Ја зел Снежана, го бакнал и си живееле срекно заедно. Не можеле да се регистрират, затоа што предлог законот бил поддржан само од опозиција. Сите приказни се геј. Хари Потер и одајата на тајните. Господе, врзете ја!
И Црвенка па е гей приказна. Да се разбериме. Братята Грим? Ти пишувај, јас ќе ти диктирам. Црвенка па е гей приказна. Бабо, бабо, зошто имаш толку големи мустаки? Заку ке те носам в градинка пиле да мислят дек сум дедо ти. Шо е гей самовила? Тоа е исто ко сите самовили, само со бричот, покрај нозе и препони, бричи ти прко и брада. Наскоро ќе се појават и гей рапери. Гей рап песна, сакате ја чуете? Биди храбар, не се прави хетеро. Ако ништо друго, биди паре метеро. Глупо е да се прави женски, те камуваш. Се што сакаш, бейби, е ти грб да ми чуваш. Грб да ми чуваш. Дали сте слушнале, драги дами и господа, скопјанишча? Гей бугарска, пази жанров. Гей бугарска, турбо фолк балада. Може? Тя не знае твоите скрити качества. Тя не знае преди какъв си бил. Тя не знае какво е любовта между двамата ни в гръцко-римски стил. Дойди злато вечер, Самсун, ке гледаме борење. Број на телефон на рецепција, те частам нешто. Нема ништо да се случи меѓу нас, геј сум. Од Охрид! Кукај те прашет, абе брат, како ти е потешко да простиш? Женскава твоја акта изневери со маш или со жена? Со маш нормално. Ак ме изневерит со жена, шо има тука, а се простит. Нема да и простам, само ак не ме викнит да им се придружам. Хетеросексуалци, мора да се гибниме, мислам, вечерва. Така, колку сме комплицирани, човече, во врска. Без разлика дали има жена или девојка, не е битно. Дозволи да стави незина слика на десктоп од компјутер, на мониторот, цел живот ќе ти се искомплицира. Обавезно ставет некоја манекенка, препона е преуба. Очи олкај, А4. Насмевка, вајдскрин. И обавезно вака те гледат. И викаш, бе, мормафнија оваја. Злато не е преуба? Аор, тргни ја жити се, мисли ми иде, теј. Не заебавај. Ама кажи, не е пресекси? Аор, доста се осекјам кога сум излезен со другари пијан во друг град и ме терет да и се пуштам новаја. Лавај. Ама кажи, не е идеална? Добро, ама пресекси е топ, state of the art, супер е. Мене вака никојаш ми немаш речено. Крив, човече! А се трудиш! Или, например... Например, решаваш да си имаш со жена ти... Секс! Секс! И си така, си... Сега, кој каква поза преферира? Си гона, така? Кој шо треба сме си, е? О, о! А? О, о, о.
Oho, da, da. I šubav ti je lakov. Oho, super. A tipkava na desktop. I ti slučajno se vrtiš? Ne ti je jasen pogledov, čovječe, šo znači? Oho. Šo? Ti da, da ja vikniš da ti se priključi. Zašto dol? La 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 la. Zbog jedne divne crne žene. Yeah. Šoma, ne sam dobar. Soko ga praviš bre muha bet od preska. Sakaš malce, fokusiraj se! Dobro, zlato. Gledaj se, e! Samba! Uhuu! Zlato, sakaš malce od drugava strana se svrtime? Eye contact. I kuke si vo najjako to, ona kaj šo je jakono. Kaj šo fakjat struja. Kaj šo nemoj dni gravitacijava da te zadrži. Evo to najjako to. Se pojavuvat screensaver na kompjuteru. Katastrofa. I normalno ti se trgaš. Vaka zvuči tako je mlada. Ako je povozrasna, zvuči... Priroda. Šo se trgna brevo na jako to? Sunce, saš da puštam nešto pojako, baby, da ne kreni? A tebe ti je celta da omrtniš mausom za tipka, a pak da se pojavi. Katastrofa, čovječ. E, među drugoto, 100% ke rečat deka sum homofob, nema veze. Homofobija ne je straf od pederi. Homofobija je straf ti dan si peder, ama ušte ne znaš. Mnogo je zajebano, gledaš nekoj mazen, mrsen, depiliran i vikaš boj. Peder. I svakjaš deka si sam doma predogledalo. Ne, stvarno zajebano je. Duri da si pomisliš, dobro be, možda malce sum peder. Olguvaka. Odma se javuvat glas vo tebe šo ti vikat, ako pomisliš još jedna što ti opnam, jedna nje vidiš ovo. На многу луѓе не име страв дека некој еднаш ќе им го закачи. Не бе, еднаш е окей. Ќе то творит. На многу луѓе име страв дека ако некој им го закачи, ќе им се бендиза. Охо! Охо! Чекај, ај мрдни. Ова вака стално е? Па да! Окей, се гледаме вторник пред тренинг. Нели после? После пак. Заебано е ако си многу отворен во ова наше демократско општество. Можеш да излезиш в град како Славчо и да се вратиш како Лейла. Галисијата паѓа, тој се упати во турската бања, го испушти сапунот и сгреши. Машала! Фрли сапун, фати трипер! Специјално 2 февруарско издание на Кога сапуните паѓа!
И тогаш се дополнително почви да се комплицират. Колко е заебано да одиш кај машки гей пар на гости. Прво и прво не знаеш како да им се обратиш. Се извинувам, господине. Господјо, господица сум, немој ме да се регистрираме. И замислете такви двајца да чуве дете кој ти е опрашен. Кај работет биле татко ти и мајка ти? Тато работит во невладина организација Хомос на проекти за невербална комуникација. Мама работит во кафич. Избациваче. Така се запозная. Здраво, маци, како се викаш? Лила. Или две геј жени да чуват дете, која од нив ке слези пред зграда да го одбрани детево зашто му го пукнале носот? Шо не си опримериш дете ова пичка ти стопанкино? Але, знај шо? Да ми го јаиш! Вибраторон! Или ке дојдит водоинсталатерот кај едната и ке и речит, амор, одохрите водоинсталатерот затоа. Амор, љубов. Амор. Амор. Ми амор, естантерма, уна палома. Тодос не супенто санкора ветилионно стес. Шо значи фала? До кај сме до водоинсталатерот? Водоинсталатерот видат кај еднава и вика, амор, сакаш да си поиграме малку дурне сопругот тука? Сака, мама, шо ама? Овде јас сум сопругот. Еднаш влегов во гей бар во Копенхаген. Погрешка. Влегов со група другари. Ова требаше да го исфрлам. Со група другари влегвиме, гледаш. Само машки внатре, одма се вклучуват хомофобичен аларм во тебе. Пази гей, пази гей, пази гей, пази гей. Инстинктивно се лепиш до одзид. И еден од другарија викат, брат, ај бегаме, глупо е овде, а? Идат келнерот и ни викат, шо е бе, дечки? Немате гъз да останите овде? И наеднаш се дешават промотивна цена на пијачки. Биво пола цена. И одма си викаш ти, па шо бе, ако си седам овде до цитчево? Така, биво пола цена. Одма се јавуват газот, викат, излегви надвор, нема преговараш во моје име, мор. Ей! Раус! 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 Во тој момент ја гледат ситуација во шанкерот и викат, останете бе, дечки, ништо не ви правиме. Ако се опијаниш во гей бар за време на хепи ауер, единствен шо ке е хепи за време на тој ауер, ке е персоналот. А ти ке се разбудиш на интерна на гликоза, ке дојд сестрата и ке речит, окей, не, се е негативно, има нешто и позитивно. ХИВ позитивно. Нараво учение.
Или ќе имаш дозана хомофобија, или топло дишење во вратот и тапа болка во газот. Фала!